А ние во овој момент ќе ги поздравиме Струмичани, ќе се поврземе со Струмица и со нашата драга дописничка Сузана Мицева, која што утре ќе ни ја пренесе атмосферата токму од таму. Можеби Струмица нема организиран дочек вечерва на плоштадот за новогодишната ноќ, но сепак има празничен и убав амбиент, расположени граѓани, па еве Сузана ќе не поздрави ова утро токму од таму. Добро утро. Добро утро. Да, добро утро од Струмица. Последното утро од 2025 година почнува во празнична атмосфера и завршни подготовки за дочекот на новогодишната ноќ. Градот полека се буди, улиците се украсени, а граѓаните ги прават последните планови и набавки за новогодишната вечер. Се наоѓаме овде на плоштадот во Струмица, каде има свечен амбиент, меѓутоа овде нема да има дочек на новогодишната ноќ, односно во Струмица последниве 30-тина години не се организираат дочеци на плоштадот. Граѓаните својата новогодишна вечер ќе ја поминат во топлите домашни амбиенти со пријатели, а помладите во кафулињата и рестораните во градот и околината. Со Струмичани со кои што имавме можност да поразговаравме, ги прашавме кои се нивните очекувања за новата 2026 година. Па да ги слушнеме. Здраве, само здраве. Пари ќе пуштат од горе. Убаво да има, мир да има. Тоа, се да има убаво. Да е убаво. Не знам, да има мир, здравје и што друго да кажам. Најубаво да е, поубаво од овај година. Така е, како што ги слушнавме Струмичани, најголемите желби за новата 2026 година се да има здравје и мир и, се разбира, радост и благосостојба за сите граѓани. Почитувани, тоа е се од Струмица. Посакувам убав ден и, се разбира, се гледаме во новата 2026 година.